Весели, насмејани и распејани лица на последната вечер од годината. Организиран дочек на 2018-тата имаше единствено на сквер Јадран. Од најмлади до најстари, сите се забавуваа на плоштадот. Во кафолињата и кафеаните, пак традиционално со звуците на турбофолкот, греѓаните до раните утрински часови ја прославуваа новата година. Прво здравје, берикет, среќа, успех. Добра ли беше журката овде? Па добра е. Најубаво си посакам. Па се најубаво. Оваа година да биде уште поубаво од предходната. Имате некоја посебна желба? Па не. Мислам дека се ми беше во ред 2017 и 2018 да биде така во ред. Убаво. Супер, добро е. Што си посакавте за нова година? Па да не треба повеќе да се собираме вака пари да за деца болни и туку. Да има за сите. Точно на полнок, кога сказалките се споја, скопјани со желба за среќа и повеќе здравје ја испратија старата и ја дочекаа новата година. Со мисла, оваа да биде поберикетна од предходната. Општина Центар на сквер Јадран организираше хуманитарна програма за дочекот на 2018. Собраните средства ќе се донираат за 16-годишното момче кому му е потребна итна операција за пресадување на коскева срцевина во Италија. Како и минатата, така и оваа година, организираниот дочек на плоштадот Македонија беше откажан. Град Скопје одлучи планираните средства да ги донира на клиниката за белодробни заболувања.